Во една прилика Христос беше помеѓу луѓето, но сепак не можеше да направи многу чуда. Не затоа што немаше сила, туку затоа што меѓу нив имаше големо неверие. Дури и самиот Христос беше зачуден од нивното неверие. А на друго пак место гледаме спротивно. Христос во друга прилика се воодушеви од верата на луѓето и таму се случија многу исцеленија и многу чуда. Како е можно ова? Зборуваме за истиот Господ Исус Христос, за Синот Божи? Богочовекот, Творецот на небото и на земјата, оној преку кого сè е создадено, за кого сè е создадено и во кого сè се одржува. Па нели е тој сесилен? Како тогаш Евангелието ни вика не можеше да направи чудо? Одговорот е всушност многу длабок. Не се работи за тоа дали Христос имаше сила, туку дека човекот не е отворен да ја прими. Неверието не го ограничува Бог, тоа го затвора човекот. И затоа, кај едните благодатта дејствуваше, а кај другите не. Во присуство на истиот Бог, едните се исцелуваат, другите остануваат исти.